како што веќе знаете, речи се секоја емисија, одвојуваме време за да ги пофалиме оние хумани акции кои ги прават и Сдруженијата на граѓани, невладините, но и граѓаните поединечно. Овој пат на телефонска линија го имам Беким Асани од ЛГБТ и заедницата во Тетово, поточно од организацијата ЛГБТ United Тетово. Добро утро. Добро утро. Како си, Беким, утринава? Па супер, супер. Времето е подобро. Така, вашата организација почна уште одамна, откако почна и овие мерки, со една хумана акција, доставување на храна, хигиенски производи, се оно што им е потребно на лицата на кои што им е потребно, но не само во Тетово, каде што се наоѓате, туку и низ другите градови, низ републиката. Те, молам, кажи ни детали за оваа акција. Па, акцијата почна како потреба од појавената криза со COVID, припадници на ЛГБТ и заедницата почна да се јавуваат кај нас да барат помош првично со храна, потоа почнавме да делим и средства за хигиена. Се почна од првото введување на вонредната состојба во државата. И можам да кажам дека многу припадници на ЛГБТ заедницата, исто како и многу други граѓани, си ги изгубија своите работни места, посебно тие што беа вклучени на така наречени од црн пазар на работа, од конобари, од вработени во угостителството, во трговијата на мало, во мали предпријатија, така натака. Не само во Тетово, да, туку до сеја сме помогнали на многу ЛГБТ лица од Скопје, Струмица, Прилеп, Струга, Гостивар, Куманово. И до завчера имаме поделено околу 250 пакетчиња со разни големини, нормално, зависно од потребите на секое лице. Тоа би дошло дека сме помогнале на околу 150 припадници на ЛГБТ заедницата, но не само на припадници на ЛГБТ заедницата. Нашите врати се отворени за сите кои имат потреба, без разлика на нивната сексуална ориентација и родов идентитет. Бегем, како влијае целата оваа корона криза врз ЛГБТ и заедницата во земја? Па, влијаите како? Имаме случаеви каде што луѓето се принудени да спроведуваат повеќе време поради ограничувањата во средини, во семејства, во кругови на луѓи кои не и те како не ги прифаќаат нив. Затоа има и пораст на насилството врз ЛГБТ заедницата. Имаме случаеви каде што луѓето се јавуваат, барат помош. Има случаеви кога луѓето се во депресии, имавме случај каде што геј лице се обиде или посегна по својот живот баш поради тоа што треба и мора да живе со неговите родители кои и те како се хомофобични. Така да влијае многу. Посебно што многу луѓе ги загубија своите работни места и мора да се вратат во градовите, во селата, во средините во кои не се прифатени, а животот во друг град станува невозможен поради тоа што повеќето од нив живеат под кирија, треба да плаќат сметки, треба да набават храна, а многу од нив ги изгубија работните места. Така да влијае како и врз секое лице. Бегим, бидејќи веќе го спомена насилството, ми се наметнува прашањето. Имаме ли адекватен систем за заштита од насилство на овие лица? Институциите се поотворени, тоа е факт, но уште е голем стравот на самите ЛГБТ лица да го пријават насилството во институции. Има голема недоверба на ЛГБТ лицата кон институциите, тоа како резултат на многогодишната хомофобија,
Исто така имало случаеви кога некој ЛГБТ лице ќе пријави насилство, ќе пријави дискриминација во за неколку часа цел град знае дека некој пријавил насилство во за таква основа. Значи се открива идентитетот на лицето, па лицето трудејќи се да реши еден проблем се соочува со повеќе други проблеми. Значи имало случаеви кога полицајците вработените во социјалните центри не го чуваат во тајност идентитетот и во тој момент го откриваат и идентитетот сексуален или родов идентитет на лицето. Така да, можам да кажам дека има мал степен на пријавување, но сепак тоа останува повеќе во самите организации. Значи, го пријавуваат во сами, само во, во организациите кои се бават со таа тематика, но не и во во институциите, поради тој страх. Беќе се променијали состојбите во текот на годиниве или се уште се чувствува маргинализираност, бидејќи веќе зборуваше дека се уште постојат општества, поточно помали средини или пак семејства кои се екстремно хомофобични. Чувствувате ли промена општествена и во ставот на граѓаните колективно во земјава? Значи, сепак ќе се надоврзам на тоа, зависи кога и каде. Ако имаме ние црна кампања по медиуми, секако дека ќе има пораст на хомофобијата, бифобијата и трансфобијата. Но факт е дека работите се имат променето. Значи, лично да кажам, пред 6 години, во почетокот на мојот активизам, јас се плашав да одам во полиција да пријавам. А за последниве 2 години ја имам имаме решено судски случај каде што 10 луѓе беа обвинети за повик на насилство врз припадник на маргинализирана заедница. Значи, имаме соработка со полицијата, но тоа останува на активистички кругови. Самите ЛГБТ лица од заедницата уште имат страв да го пријавува тоа насилство. Генералната популација, ја имам тука различни мислења, се зависи од тоа како стигнува информацијата до нив, како медиумите го пренесуваат или пренесуваат на одредена тема, на одреден проблем. Но генерално мислам дека има мал степен на промена на гледиштата на генералната популација кон ЛГБТ заедницата. Да заокружиме овој разговор со хуманоста. Нешто што не кажавме е важно за граѓаните и за оние на кои им треба помош, но и за оние кои сакаат да се вклучат во вашата акција и да помогнат, како да ве контактираат? Па, на нашите Facebook објави, Instagram има наши контакти, наш телефонски број. Секој хуман човек кој сака да помогне на некого може да ни се обрати, а исто така и тие што имат потреба, без разлика дали се припадници на ЛГБТ заедницата или не сте, кога и да сме во можност, секако нашите можности се многу ограничени, а се појавуваат секој ден барем по 3 случаеви кои барат помош, ние ќе се потрудиме во нашите можности да помагаме, секако. Никој нема да биде вратен или одбиен. Секако, имајќи предвид дека Тетово е уште на некој вид карантин и јавниот превоз е ограничен со Скопје и со другите градови, или ќе пратиме по карго, или во случај да некој од нас патува во тие градови, храната ќе биде доставена. Беќе ми сосема за крај уште една работа што е за пофалба, освен хуманоста кон луѓето и хуманоста кон животните. Вчера кога се слушнавме, а не ми одговори, прво рече, извини, спасував куче. Па имаше некој отруено куче, па требаше да одиме до Жилино да го спасиме. Тоа е, знаеш, секогаш ја викам дека... Дали го правите тоа организирано или вака повремено кога ќе не идете поточно на потреба? Па имаме Facebook група за спасители на животни од Тетово. За жал, Тетово уште нема такво здружение за животни. И во нашите можности, кој колку може, си помагаме на животните, дали се мачки, кучиња, и има потреба многу да се покрене тоа како тема, како еден проблем. Но мислам дека со тек на времето луѓето стануваат посвесни дека треба да, како и кон луѓето, така и кон животните, треба да се понашаме на ист начин. Така, Беким Хасани, ти благодарам за овој во утрински брифинг.
Ви благодарам и вас. Имајте убав ден.